почитувани колеги пратеници, моето дополнување на дневниот ред е затоа што сепак јас прв пат учествувам на мандатно-имунитетната комисија за овој тип на прашање и всушност затоа што како пратеник имам осетено дека поради тензијата помеѓу нашата пратеничка група и пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во ова собрание, можеби малку и квалитетот и достоинството на собранието се повредува преку взаемната тензија и прво би посочил кон тоа дека можеби би требале да дадеме мислење во однос на етичкиот кодекс на собранието и го бараме тоа од вас. Зошто? Затоа што пред се кој, зашто јас барам етички кодекс, човече? Со овие да барам етички кодекс. Ја барам интерпретација на етички кодекс, ми вика ѓубре, ова, значи, ова е генијалци. Кој напиша така? Ќе ве молам, ќе ве молам. Значи, работата е. Ќе ве молам, задржете го. Пратениците на мнозинството велат дека ние сме го прекршиле етичкиот кодекс, не сме се консултирале за нивните патни трошоци како треба да биде формулирано за да им одговара. Од друга страна велат дека нема консензус со нас, апсолутно. И сега од нивната таа фрустрација произлегува нивната потреба да не пцујат по ходници за тоа што ние не се консултираме со нив. Затоа, почитуван претседателе, затоа што очигледно никој не му е гајле за достоинството на оваа институција и се повредува атмосферата за работа во собранието, јас сакам да дадеме мислење по однос на етичкиот кодекс за ова што се случува помеѓу нашите две пратенички групи. Дали е правилно ние да не се консултираме за поднесување на закони со мнозинството и дали е правилно тие потоа да не пцујат по ходници заради таа наша неконструктивност? Ви благодарам.